Автор кој се занимава со секојдневието, современието, духовиот и сатиричен начин. Раскажувач со искуство. Неговите дела го одликуваат неговото име, па и затоа доза уметност и книжевност. Мој денешен гостин и на моје огромно задоволство покрај мене писателот Трајче Кацаров. Добро утро и добро дојдовте во нашево студио на Рано наутро. Добро нашо. Како сте? Па, бидејќи овај денеска е доста сончево, така. Ако га времето е сончево, еден голем писател вели дека и таму каде што е најтажно е убаво. Точно така. А денеска, нели, бидејќи е сончево времето, убаво ни е на сите. Така, во позитивно расположение. Мислам дека и викендот ќе ни биде убаво. Така е. Се завршила Академија за филм и театар во Софија, Бугарија. Магистрирала на Институтот за македонска литература на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Врекајќи го времето наназад, што ве натерало да станете денес тоа што сте? Па јас постојано велам дека на уметноста е жива материја, таа се отелотворува преку избрани луѓе. Јас мислам дека мене ме избрале да бидам на ова позиција, бидејќи јас уште од рани години почнав. Го сакав тоа, нели, го сакав театарот и може би сум единствен од вработените во театарот кој што бев аматер актер и кој што сум во театарот од 70 и некоја година, 73-та, 4-та, како аматер, но потоа едно време дојдов и си реков и јас повеќе не го сакам театарот и нема да се бавам со театарската уметност. Тоа беа некаде крајните години од гимназијата и отидов на правен факултет. И како што човек не може да си го предвиди, да си ја предвиди иднината, дојде ситуација кога повторно се врати во театарот. Така. Воопшто неподготвен за тоа, се вратив таму на местото каде што најмалку мислев дека ќе сум. Еве веќе 20 неколку години, 25-6 години јас веќе сум во театарот и давам свој прилог во она што значи сценски израз. Така. Како го забележуваат кој и како го забележуваат тој прилог, таа моја сценска присутност, тие реалитети кои што ја ги инјектирам во тој сценски живот, е прашање и на време, и на луѓе кои што се компетентни, кои што се на позиции, оценувачи, рецензенти и така натаму. Тоа е една ситуација, тоа е вака одговор на прашањето, кратко, дека во секој случај не би се сложил и покри тоа што многу луѓе би бил противречени, многу луѓе би биле против ова, дека човекот може 100% сам да си ја избере професијата, сушност да си го трасира патот кон иднината. Сепак тука има некој, ја, како би рекле, неја виша сила која што не одредува, а пак кога се зборуваме за уметноста, јас постојано тоа го велам, никогаш нема да го остапам од тој мој, како се вика, став, дека уметноста е жива материја и таа се отелотворува преку избрани луѓе. Тоа, кога велим избрани луѓе, не сакам да кажам квалитетни, вредни и така натаму, едноставно уметноста ги избира и таа се, нели, отелотворува преку нив, што не значи дека се отелотворува секогаш, дека незиниот избор е секогаш добар. Така. Која е вашата инспирација, вашата муза за пишување? Па, како би рекол, да, има еден Иво Андрич, големиот писател, и ние, кога, како деца, ќе не праша во училиштето кој е нашиот Нобеловец, ние сите велевме Иво Андрич и покри тоа што бевме, нели, македонци, учевме на македонски јазик, Иво Андрич е со српско потекло, ние тогаш за нас беше наш Нобеловец, затоа ќе кажам, следејќи го Иво Андрич, читајќи ги неговите дела, се она што тој како умни нешта ќе не ги пласираше и во младоста пред се, па потоа и како, како се вика, како сладокусци читатели, тој вели дека јас не би можел да пишувам ако не читам.
Има еден, вика, писател, кој што може и да не пишува, и да не чита, а да пишува, тоа е роден писател, а тоа тој избореше тогаш за Бранко Чопич. Така да, кога некој ќе го постави прашањето некому, кој се ваши, зошто вие пишувате и кои сте вашите музи, мора да појдеме од овие два аспекта што се ја ги реков. Некој си е роден писател, а некој поради тоа што многу чита. Значи, сакам да кажам дека инспирацијата писателот може да ги најде и во лектирата, соништата и во секојдневното живење. Кои ги наоѓат во соништата и во секојдневното живење? Оние кои Иво Андрич би ги оквалификувал и дефинирал како родени писатели. А има и писатели кои што својата енергија и творечки агенс пред се, го храна творечкиот агенс со лектири, со библиотеката, затварање, со читање, така натаму, па многу пати наоѓаме, најдуваме на дела од писатели кои што, нели, долго време провеле во библиотеката, читајки но други дела и дошле до ситуација, до потреба да имат и тие една таква артикулација. И таа артикулација нивна не би била многу по естетски невредна или, да речем, историски од оние за кои што рековме дека го припишуваат животот. Има еден исто така македонски основоположник на македонската драмска реч, Чернодрински, кој што ќе каже: јас ништо не работев, освен само што припишував од животот. Значи, да се навратам на прашањето. Инспирациите ги наоѓаме во животот, во книгите, во нашите соништа. И нас ништо друго, оние што пишуваат, не работат ништо друго, освен што припишуваат. Едни од оно што ќе го сретнат во сонот, други од оно што ким го издиктира животот, трети од оно што ким го издиктираат големите умови, писатели, литературата, книжевноста и така натаму. Така. Што е оно што сакате да го доловите во вашето пишување? О, јас постојано, уште многу, пред 10-на, 15-ти, 20 години имав, секогаш сакав, тргнувајќи од може би, еве, ајде, тогаш некојаш кога сум бил во тие почетни години, не сум го ни знаел Роналд Барт, не сум го ни читал, ниту сум ја знаел таа негова книга «Задоволство во читањето», но оно што сакам да го направам пишувајки, тоа е сушност да го доведам читателот до задоволство во читањето. Значи, да најде задоволство во оно што ќе го прочита. И постојано скакам од радост и на сите раскажувам. Од мојата соба ќе влезам во собата кај што сите мои, ќе кажам: еј, денеска добив 1500 лајкови, 1200 луѓето прочитале моите стати, бидејќи јас сум од 2000-та година, па 17 години нонстоп колумниста во скоро, само не во дневник сум бил. Така. Значи, во Нова Македонија, во Утрински вестник, во Вест, во сите овие, како се вика, дневни изданија, па и во книжевните, веќе 7-8, море 5-6 години да не претерам, сум веќе исто така колумнист и во Штипските гласила, пишани колумнист во книжевните гласила, кај нас, мислам, имам свој став во Синтези, со години веќе наназад. Така да, секојаш кога ќе најдам на некој, ќе ме сретне некој човек, ќе ми каже: Мисе Бендис, оно што си го напишал, еве тоа е мојата цел, еве тоа е оно што мене ме нагонува да пишувам. И со секоја една напишана работа, со секоја една колумна, со секоја една творба, мислам дека ќе допрам до оно што значи задоволство или ќе дадам прилог во оно што ќе го, нели, дефинираме како задоволство во читањето. И читањето само по себе сега станува некоја пракса која што се заборава. Луѓето многу повеќе на визуелен начин ги примат информациите, веќе се инертни што се однесува до она дружење со книгата, сметајки дека книгата е веќе пријател, да, но помалку досаден, помалку застарен, со себе носи, бара малку повеќе време за дружење и така натаму. Времето е динамично, па луѓето сега наоѓаат алтернативни извори на информација, а тие алтернативни извори на информација се се по
многу и се помногу, и книгата полека се маргинализира или добива музејска вредност. Но, јас сепак, ова е доста, како би рекол, песимистички кажано за книгата. Јас верувам дека таа ќе остане, таа ќе си најде си наоѓа и ќе си најде своје место во секојдневното живење, во праксисот на социјалниот праксис на луѓето. Затоа и пишуваме, сметајки дека не работиме нешто кое е неконјуктурно и нешто кое што не би имало обшествена вредност. Кога зборувам за обшествена вредност, зборувам за вредност која што ја наметнува заедницата на живеењето. Така. А на што најмногу се одразува вашиот став? Па, видите, јас постојано и дома знам и кога ќе се најдеме во некои така приватни разговори, постојано знам да кажам, јас сум човек кој што секогаш поаѓа од страна на опозиција. Не би сакал, може би тоа е доста поградно да би рекол дека критизираме одредена ситуација, но секогаш мојот став е да изнесам одредени нешта, затоа и за себе сакам да кажам и си словам, може би не знам како ќе го кажа тоа некои теоретичари, а во последно време се помалку имаме теоретичари кои што се бават со литературата, со книжевността, па во драматургијата, па Ептен малку ги има познавачи, Ептен малку има рецензии на драмските дела, но јас со себе знам да кажам, бидејќи сите мои досега објавени пиеси и книги пиеси, јас сум ги нели наслови како комедии, нели како жанрови. Така да комедијата само по себе значи потенцирање или издвојување на некои нешта во одредена средина и кај некои луѓе кои што кај тебе самиот не ги наоѓаш или врз база на одредени свои ставови, таквите нешта треба да бидат искритикувани, смешни, комични и така натаму. Така да правиме разлика помеѓу она што значи хумор и комедија, затоа ви велам дека јас се приклучувам кон она, која што значи комедиографски стил и комедиографски праксис во пишувањето, што значи истакнување или потенцирање на некои особености кај другите кои што не би сакале да ги најдеме кај себе си. Така. Творите во речиси сите книжевни родови, но имате ли форма во која најудобно се чувствувате? Еве, во комедијата најмногу се, најпријатно се чувствувам, во иронијата, во некои како се вика, сатирични некои творби. Таму кога јас во секоја една моја творба, колку да е да ме предизвикала некоја емпатија, сочувство на жална ситуација, сепак знам да најдам да ставам нешто кое што ќе биде, да речеме, и комично, до некаде и смешно. Така да во таков жар и поджар се наоѓам себе си и така мислам дека таму се најмногу можам и да се изреализирам како човек кој што пишува. Така. Автор сте на повеќе книги, а јас одвоив неколку. Го следите ли Хорке, поезија во 1991, Да не беше дождот, драма, Времето на моментот, театарски есеи, Единство на лицата, театарски есеи. Што е представено во овие книги и со што овие книги се одликуваат? Еве сега, баш добро е што вие сте избрале од, како се вика, од повеќе родови книжевни. Тука, значи, јас сум полиграф, просто речено. Значи, и покрај тоа, значи, пишувам поезија, драма, есеи, раскази, романи и така натаму. Ко велам романи, значи зборувам за три романи веќе имам. За едниот од романите Татко и отец, тоа беше роман во раскази, ја добив и Рациновото признание. После тоа имам уште два романа од Јад, за кој што се, нели, во поднаслов ставив, или како одредница жанровска, дека е комичен роман. Романот исто краток и комичен роман, зар тоа сте вие, господине Памук. И потоа неколку книги од поезија, поемата Григор, за која што добив Григор Прличев награда, есеи, театарски есеи,
рецензии и така натаму, што значи дека пишувањето како праксис неме, како се вика, немам строга насоченост. Има многу автори кои што ги знам во Македонија, кои што за себе ќе кажат дека се поети, некои пак за себе ќе кажат дека се само писатели и така натаму. Еве, јас сум се опрбал во сите овие родови, жанрови, поджанрови и на некој начин пишувањето ти станува работа, пракса која што е дел од твоето живење. Или начинот преку кој што го изразуваш твојата присутност во една социјална средина, или може би оно што значи бит на одредена индивидуа. Во една ваква ситуација, аз би можел да кажам дека само луѓето кои што ќе го сватат пишувањето како својата животна определба, како социјален праксис преку кој тие се идентификуваат и се легитимираат, само тие треба да се бават со истото. Мислам на начин на кој што би се бавил професионален писател и само тие може би требале да барат верификација за своите дела во поглед на награди, признанија и така натаму. Инаку сето она другото би можело да се дефинира како кура која што се нели припишува за во одредени за како се вика извлекување од одредени духовни тегуби, ситуации, болести и така натаму. Така. Форма на молкот е книга каде вие сте ја опишале вашата лична приказна. Која е таа приказна? Сите овај како се вика овие мои дела се резултат на моја лична приказна. Така. Некоја приказна е тажна, некоја е весела, некоја е позајмена, некоја е исонувана, од дете носена и така натаму. Форма на молкот е една како се вика книга поезија во која што го опишувам периодот од како почина татко ми. И низ така интимни песни, песни во кои што има многу тага, болка, сеќавање на така драгата личност. Ја напишав таа збирка поезија и таа доби наградата Јонче Котески. Така. За најдобра збирка поезија, не знам за која година беше тоа. Беше наградена и јас мислам дека тоа е една од моите најинтересни и интимни исповеди во литературата, во книжевността, заедно со романот Татко и Отец. Така. Вашите дела се преведени на неколку јазици, а и веќе ги спомнеме англиски, руски, украински, албански, бугарски, српски, хрватски и словенички, а вашите театарски песни се сепак одиграни во регионот и пошироко. А како дојде до сета таа соработка? Е, сега, вака, ние постојано кога ќе кажеме преведени на неколку јазика, значи на албански, на англиски, на словенички се преведени песни и на словенички, мислам, неколку раскази. На албански во антологијата на современата македонска поезија, исто на англиски некои песни, а сега дури имаме преведено песни на кинески, не знам, на некои од тие источните јазици. А во Украина, штотуку, вчера веќе беше објавено во дневните вестници на Украина, мислам дека се вика Видлунска правда, дека излезе моја книга со драми, драмски текстови, 6 драми се објавени на 200 страни книга. Значи, тоа е втора објава на драмски текстови во Украина. Првата беше објавена во едно доста меѓународно списание, представата, пиесата на клупата, а ова е сега, значи, во овој зборник од драмски од пиеси, не на клупата, него со други 6 пиеси, така да веќе, јас на едно место кажав, но во Украина повеќе од 50% од оние пиеси што сум ги напишал, веќе се објавени во книга. Пред неколку месеца излезе во Србија во издание на Нова поетика, исто така зборниче од драмски текстови, од пиеси, под називот Шешири. Сега треба да излезе во македонска, во Матица Македонска зборник исто од пиеси, од 3 пиеси, дуодрами.
Во Хрватска исто излезе како книга пиесата за само еден ден. Во Србија исто излезе како книга, така да тоа треба да го разграничиме, сега излегува и поемата Ако во Србија преведено, тоа е сите тие на бугарски излезе Татко и Отец, сите тие книги се, како се вика, субвенционирани и со помош на, и со средства од Министерството за култура, бидејќи нашето Министерство за култура има еден таков праксис, една таква практика, ги, како сите народи во светот, прави и финансира во објава на, така, да речеме, значени дела од македонски автори на јазици, на туги јазици, на страни јазици, меѓу кои, еве, многу се објавени и на светските јазици. Така. Во Русија исто така имам објавени некои раскази. Требаше да излези Татко и Отец, не знам што стана со тоа и покрит тоа што имаше доста најави дека е веќе испечатен и беше подпишан договор помеѓу нашето министерство и Министерството на, за култура на Москва, не на, на Руската Федерација. Но еве, за таа книга не знам каде е. Така да некој, кога некој ке река, каже преведено, ово е преведено, тоа се преведени песни, а книгите, да речеме како книги, тоа е веќе една друга пообемна, а како се вика, пообемен превод или тоа се за, по, по, за поголемо запазување. Вие сте исто така добитник на Рецинувото признание во 2009 година за збирката Раскази, Татко и Отец, кај што спомнахме, во издание на Македонска реч. Да ја објасниме на гледачите по-детално што се опфаќа овој расказ. А тоа е роман во раскази и кога излезе како роман во раскази, јас за тој роман имам неколку рецензии во кои што се, да речеме, сите позитивни, меѓу кои и она рецензија од Венко Андоновски, кој што, нели, кажа дека во последните неколку години не прочитал така интимна, топла, пријатна приказна, таква како што е наоѓа, и тој дури рече дека најголемата, како се вика, мана на оваа книга, на овој роман и грешка е што завршува. Така да, тоа ќе го памтам постојано, како што сега Блаже Минески за зборникот пиеси вика, ако светот може да се создаде од меморија, тогаш пиесите на Трајче се и водата и земјата. Так. Значи, може да се... Тогаш во тие рецензии имаше една рецензија од Јелена Луджина, која што рече, аман бе, доста ми е више од роман во поезија, нели така е Евгенио Негин на Пушкин, доста ми е од романи во раскази, но тој роман во раскази, всушност, тој е роман со неколку глави. Тоа са секоја, секој расказ беше на некој начин своја глава и тие заедно ја правеа таа целина. Па во тој роман во раскази е прес, на некој начин прикажано или проектирано моето детство од оние се онаму докаде доаѓаше мојата меморија, се отаму собирав информации, се собирав идеи, собирав моменти кои што, нели, ги после преточив во секојшното детство. Да, го ги преточив во овие раскази, во овој роман. Така да таму има моменти кои што се поврзани и со моето детство, со моите родители, со се она што се случуваше дури и во времето во кое што битишлуваше моето детство, во кое што моите детски игри се совпаѓа со одредени обшествени ситуации. Така да тоа е една книга во која што може да се наслута, да се наслути времето од повеќе аспекти. Од еден фамилиарни аспект, од државни, од социјални, економски и така, дури и политички. Така. Ние го спомнавме романот Јад, но еве подетално да ја објасниме на гледачите. Тоа е составено од 90 раскази, поделени во 4 глави. Што точно представува овој роман, која е неговата тематика и со што овој роман се карактеризира? Ја мислам дека тој роман е резултат на една, на еден мој животен став. Во, ја би препорачал да секој што ќе дојде во ситуација, ако има можности, да, да го побара, да го прочита, бидејќи токму во тој роман го изнесувам она
моје, како се вика, видување. Она едно толкување на, да речеме, на тие светите книги или на постанокот на, на човекот. Според мене тамо изнесувам некои мои ставови кои што може би се наспроти. Многу екзистенцијалисти, многу материалисти, оние кои што се нели поддржувачи на таквата теорија. Кај мене во ова, во тој роман, сушност промовирам еден етникум кој што сметам дека е најверен на она, значи на најексплицитно го прикажува, ги прикажува човекот и неговите особености. Па од неговото, нели, од неговите прапочетоци па до денес. Во романот станува збор за судир меѓу два етникума. Едниот се нарекува чекачите и оние кои што, нели, се му се спротивствуваат на, ги се спротивствуваат на чекачите, бидејќи само по себе тие рушат нивната теорија за постанокот на светот, всушност теорија врз кој што се базира и социјалното живење. Чекачите според мене се луѓе кои што, како сите ние, всушност на некој начин го дефинирам човекот, дека ние ништо повеќе не сме од тоа што чекаме да се родиме, потоа чекаме многу нешта да ни се случат во животот, за да на крајот чекаме, нели, и да завршиме со нашата присутност на во овој свет. Но насупрот нив има еден етникум кој што се нарекува облуси, и тие истите се спротивствуваат на чекачите, сметајки дека чекачите со нивната присутност и со нивната теорија, всушност нивното постоење, ги рушат нивните постулати и нивните ставови, и не сега, не полагат од тоа да ги, како се вика, да ги стават на своја страна, тука едноставно вршат геноцид. Целата таа заедница на тие облуси, на оние кои што се против чекачите, още од мали нози децата ги воспитуваат како треба да се однесуваат со оние кои што се спротивставуваат на нивните ставови за живот. Така има еден лик кој што се вика Јат, и тој лик поаѓа од една ситуација, длабоко во себе се спротивставува на се она што се случува во животната заедница, но поради потреба од екзистенција, поради страф за себе и за своите најблиски, тој навидум се согласува со се она што, нели, оние кои што ја имат власта во своји раце му го диктираат. Но, еве, ништо не може да се сокрие, па дури човек не може да ги сокрие ни со ништата. На крајот неговите соништа стануваат најгласно говорни за неговите ставови, и покрит тоа што тој мислеше дека тоа е само негов глас внатре во себе, ја откриваат неговата позиција на опозиционер, на човекот кој што длабоко во себе и припаќа на етникумот на чекачи, и завршува доста трагично, како и сите, нели, кои што се спротивставуваат на нешто кое што е, нели, надвор од неговите можности или надвор од неговите сили да го промени. Така. Со песна за Таја одбележивте 30 години творештво. Што научивте ни со овие деценији додека пишувавте? Па, научив дека пишувањето, како и секоја друга работа, е нешто со кое, на кое што би требало да му се посветиш одговорно, пожртвовано, така. И тоа го барав и го промовирав на некој начин и го изартикулирав низ поемата Ако, дека секоја работа, секоја професија бара одговорност, пожртвованост, дури на моменти на моменти кажав дека сите оние ситуации, сите оние лоши моменти во заедничкото живење, се она што можеме да го окарактеризираме како девијантна ситуација, е резултат на нашата намалена одговорност. Многу пати ќе кажам дека одговорноста всушност е и најдобриот рецензент на делото, и всушност секој треба да се поаѓа од тој аспект.
Значи, писателите и уметниците, творците воопшто, треба да ги оценуваме спореди степенот, по степенот на нивната одговорност. Зошто го велам тоа? Затоа што кога одговорноста ќе дојде до тој степен, да почне авторот да се срамува од своето дело, од својата јавна артикулација, тогаш тоа е во највисоката фаза на својата, на своето творештво и најплоден. Еве ќе ви кажам неколку примери од историјата на уметноста. Кога го прашале Микеланджело која е твојата најдобра фигура, тој рекол она што ќе направам во снег. Е зошто она што ќе направиш во снег? Затоа што ќе дојде пролета и снегот ќе го растопи и ќе нема докази за мојата несовршеност. Истото му се случува и на Дега, кога го прашале, кога сакале неговата балерина да ја излијат во метал, во бронза. Тој рекол, јас се спротиставувам на тоа, затоа што бронзата ќе остане како вечити сведок на мојата несовршеност. Видете, така големи уметници, уметници од таков ранг, колкава е нивната одговорност. Токму одговорноста треба да биде мерка за уметничкото дело. За таква одговорност зборувам во поемата Ако, неко низ низата професии кај овие кои што се, нели кои што ги практикува човекот. Па, кај писателите, кај актерите, кај лекарите, кај трговците и така натаму. И иста друга ситуација е пожртвуваноста. Пожртвуваноста ја огледам токму по целосната насоченост во работата, во професионализмот. Затоа постојано сум во ситуација да кажам дека кај нас се помалку професионалци имаме, а се помалку луѓе што одат на работа. Што значи тоа? Значи, ние во својото, во својот работен живот, во својата работна кариера, повеќе се бориме за работни места, отколку за места каде што ќе можеме да изразиме својата професионална ориентација, својата професионалност. И исто така, во ова, во поемата, ако зборувам за таа пожртвованост, дури ќе се каже дека од една од најголемите вербата, љубовта во делото што го, што го правиш, една од најголемите и најсветите личности во Библијата е Аврам, кој што ја покажал огромната верба, љубов кон Бога и бил подготвен и на таква жртва. Кога му се јавил Бога, Господ, после толку години чекање на дете, му се јавил и вика, твојот син ќе го ставиш на жртвеникот. И тој од толкава верба, љубов, и подготвен за жртвување кон оној што кој што верува кон Творецот, го носи својот син единец. И тоа е еден од примерите како ние треба да се однесуваме со сите нешта. Значи, во нашето творештво треба одговорност, треба пожртвованост, треба голема љубов, бидејќи само по себе таа те определува. Значи, само по себе таа се експонира преку твојата присутност во одредена средина. Не може некој да биде актер, а да не го сака, да не го сака актерството. Не може некој да биде лекар, а да не ја сака медицината. Тоа е хумана гранка. И затоа лекарите никош не можеме да ги делиме на припадници на оваа партија, на она, него само на припадници на низиниот на позивот, а нивниот позив е хуман. Во таков позив не може секој да го работи. Така. И за тоа ќе кажам дека и луѓето кои што се бават со таков позив се избрани луѓе, како што се избрани трговците, како што се избрани занаечиите, како што се избрани научниците, како што се избрани уметниците, како што се избрани политичарите. Значи, ако некој политиката се отелотворува преку избрани луѓе, тогаш што бараме ние кои што не сме избрани таму? Значи, ние сме на место каде што не припаѓаме. И одведнаш во таква ситуација, баш поради тоа, се создаваат такви конфликти, меѓусебни судирања и така натаму. Еве, тоа са, ни сите тие мои книги, на некој начин давам, пуштам такви сигнали и проектирам такви идеи и мисли, кои што само по себе можат да направат преструктурирање, барем во овој поглед за кој што сега зборувам.
Така. Вие сте добитник на повеќе награди, веќе и кажавме. Добитник на наградата Григор Прличев во 2004 година сте прогласени за личност на годината на Општина Штип. Истата таа година сте добиле признаење деец во културата, како и многу други награди. Што мислите за наградите и како сите тие награди допираат до вас? Видете, наградите се облека. Не може човекот гол да оди. Значи, кога пак ќе кажам, кога би бил без облека, многу несовршени нешта во неговото тело би биле на очиглед на сите. Е, тогаш би се создале различни мислења. Едни, значи, некои нешта ќе ги наведат луѓето на подсмев, некои на восхит и така на тоа. Наградата е една свечена облека. Кога ќе добиеш наградата, ти си свечено облечен и тогаш спреку неа, всушност благодарики на наградата, добиваш можност да зачекориш во простор каде што луѓето ќе те препознаваат не по оно што си, него по оно што носиш врз себе. Така да има многу интересни приказни кога во приказните, нели, на големите мајстори на приказните, кога царот ќе сака да слезе меѓу своите поданици и тој ќе се облече во некое руво, како што носат пазарджиите или обичните луѓе. И тогаш никој на него не гледа како на цар. Но кога ќе облече царската одежда, тој станува цар и покри тоа што во мислите далеко е од царскиот трон. Така. И по карактерот. Наградите понекогаш представуваат таква одежда или представуваат таков трон, од каде што сите можат да те видат, а и сите ти можеш да ги видиш од едно, да речеме, повозвишено место. Но, само по себе, не би требало да представуваат занес, не би требало да представуваат заборав. Зошто велам заборав? Затоа што и големите центуриони, големите војсководачи, освојувачи во Римската империја, цезарите, кога се враќале од освојување на туги територии, на двоколка ќе влезе низ порталите, низ Арк де Триумф, што би рекле французите, народот околу нив расфрла цвеќе, патот му е посејан со цвеќе, но покрај него, покрај двоколката, трчи еден од робовите и кој што му вели свиньо, го навредува. И сите викат, покрај тоа што сите викат да живее Аве Цезар, да живее Цезар, патот му го постелуват со цвекиња, го боготворат, овој го нарекува свиньо, со најпоградни зборови. Зошто? Затоа што управо тие, како се вика, воскитни моменти, да не го доведат да помисли дека е божество, да знае дека се уште е човек и со себе ги носе сите недостатоци кои што ги носи човекот со себе, всушност, на кој што е определен од страна на Творецот. Затоа наградите можат да значат одредена ситуација која што би те издвојува од одредена средина, но и не треба да представуваат занес дека всушност ти пак сега со тие награди правиш нешто совршено и луѓето на тебе треба да гледат како на совршена личност. Нека наградите колку и да се добри за оние кои што ги добиват, тие и едукативно влијаат. Всушност се подстрек и мотив за оние пак кои што не ги добили наградите, да имат мотивација зошто да работат одредено дело за кое што се добива таква и таква награда. Многу писатели, јас како дете во тие мои почетни години, ни не сонував дека некогаш може да дојдам и да бидам, да речеме, нели, награден или со таква награда, како што е Рациновото признание, како што е Григор Прличев, еве, Јован Котецки и многу други. Но, еве, може би поради тоа желбата да се допре до некаде, до позиција од која што ќе можеш јавно да изартикулираш, компетентно, значи, се доаѓа или до такви моменти кои што само по себе се дефинират како награда за одредено дело. Вие исто така сте уметнички директор на театарот во Штип. Кои се плановите за театарот и со што се одликува тој денес? Како уметнички руководител на театарот во денешни услови, имам, да речеме, многу интерес, многу планови и многу идеи кои што бараат реализација,
но и кои што не можат да бидат реализирани од одредени причини. Така. Причините не ги бараме само кај некои кои што нели представуваат поинаков реалитет во театарот од оно што јас го носам со себе или го барам, но причините понекогаш и кај самиот себе. Уметничкиот раководител прави програма и врз база на таа програма бара и реализација од страната на другиот сценски реалитет, како што се актерите, режисерите и така натаму. И кога има тесна соработка и разбирање помеѓу овие неколку реалитети, бидејќи само по себе сцената представува предмет на фигурална позиција, како се композиција, што значи композиција од предмети, фигури, и сите тие треба во одреден простор да представуваат одреден реалитет. Всушност, да дават слика на ситуација која што не наликува на животот, но која што паралелно се движи со одреден како се вика, реалитет кој што го наоѓаме надвор од сцената. Театарот е доста сложена уметност. Она само по себе неков ме симбиоза. И во неја всушност се огледаат сите уметнички гранки. И луѓето кои што се бават со театар мора да подат од различни аспекти. Мора да ги имат сите уметнички, целата уметност во преглед. Затоа, која ќе се прави една театарска представа, се поаѓа и од аспект на музика, и од аспект на сликарство, и од аспект на сценски говор, так, и од аспект на сценска игра, од аспект на книжевност. Сите тие нешта која ќе се сретнат на сцената, права сценски реалитет, во кој што луѓето се препознаваат. Сценски реалитет, кој што мора да еманира енергија, која што ќе се движи во правец на публиката, публиката ќе се сообрази со истата и ја враќа назад, за да може фигурално сценската композиција да функционира. Само во такви услови функционира. Значи, за да може одредена машина да функционира, она мора да ги има сите делови. Мојата ситуација како уметнички раководител, да речеме во театарот, е да дава прилог кон оваа композиција, но од друга страна и да ја оценува истата, дали е за долг пат, за краток пат, дали ги содржи сите елементи кај себе за да може непречено да функционира, дали нешто недостасува и од која страна што недостасува и што треба да направиме за да тој недостаток, тај фалш, да речеме го, нели, во иднина анулираме. Но, ние како што сме навикнати во нашата обшествена стварност, многу нешта не функционираат или многу нешта се кобајаги на одредена ситуација, така е и со мојата работа и присутност во театарот како уметнички директ, како уметнички раководител, токму поради тоа што идеите кои што може би са кај мене или ги носам јас во себе, купени, создадени, не идуват на недобар прием или пак не наидуват воопшто на прием. И знаеш, во тој расчекор сепак правиме одредени театарски репертуар, сепак имаме одредена публика која што нели комуницира со нас, не се доаѓаме до една коалиција, бидејќи театарот е простор каде што коалицира публиката со актерскиот ансамбл, со нели со творците на театарскиот чин. И сето тоа не оправдува, сето тоа е оправдува нашата присутност, сето тоа ни дава за право да кажеме дека сме конјуктурна дејност и дека нашата артикулација е запазена и дека нашата присутност е добродојдена во животна средина како што сме. Така. Како што имаме. И за крај на овој прекрасен разговор, што им препорачувате на нашите гледачи? На гледачите би препорачал една од тие мои, како се вика, идеи кои што постојано спровирам и низ моите колумни, и низ моите други творби, како што се, нели, поезијата, прозата и така натаму, секој во своето работење да биде одговорен, да
да ја работи работата со љубов и да се насочува кон она што мисли дека најмногу може да го направи. Така. Да ја остават политиката на политичарите, уметноста на уметниците, ако се тие уметници да се бават со уметност, ако се политичари да се бават со политиката, всушност да ја најдат својата професија и преку неа да си го обезбедат своето работно место или преку работно, поточно речено, преку работното место да се обезбедат својата професија. Ако секој го работи она за што се определил, нашата држава, нашето општество ќе функционира како часовник. Така. И часовниците функционираат затоа што сите елементи во часовникот работат и за себе, и за целината. Затоа најдобро е кога ќе почнеме да се свртуваме кон себе си, а не кон другите. Така. Она е правило кое што треба да го практикуваме, да го применуваме во сите животни средини. Без разлика дали таа ќе биде квалификувана како животна средина на богати луѓе, на сиромашни, на успешни и неуспешни, сепак тоа е златното правило. Тоа е правилото кое што треба да го носиме со себе, правило кое што ќе ни отвара можности и днината да не биде таква како што ќе ја посакаме или таква како што треба да не биде. Така. Не припаѓа. Јас ви благодарам за денешното гостување во Рано наутро. Ви посакувам многу успех и реализирање на сите ваши планови, но пред се здравје и навистина ми беше чест што овие неколку минути можев да седам покрај писател како што сте вие. Ви благодарам и на вас. Драги гледачи, се надевам дека уживавте во нашиот разговор со Трајче Кацаров и верувам дека тој се наѓа на вашата листа на омилени автори, бидејќи на вистина го заслужува тоа место.